На денешната конференција која што организира Институтот за европска политика, говориме за проспектот за втора шанса за Република Македонија во процесот на пристапување во ЕУ. Во два панели, односно на првиот разговараме за тоа колку е возможно новата влада да направи одржливи реформи и да надмине некои од пречките на патот кон Европската Унија. Додека на втората сесија ќе говориме за билатералните односи и користењето на односите со земјите членки на Европската Унија во унапредување на нашиот статус како земја кандидат за членство во Европската Унија. Онако што целиме до крајот на денот преку оваа дискусија во која ќе учествуваат представници на власта, како и опозицијата и представници на реномирани европски универзитети и практичари воедно од Велика Британија, од соседството од Бугарија, како и од Германија, да добиеме препораки како можат заедно сите чинители во Република Македонија да го искористат овој моментум кон унапредување на статусот кој што моментот го имаме. Ние сме сведоци дека минатата недела председател на комисијата Јункер спомена дека се говори за стратегија за влез на Србија и Црна Гора потенцијално околу 2025 година. Она што би сакале од оваа конференција како порака да го испратиме до власта и до опозицијата е дека треба здружено сите чинители во оваа земја да работат на тоа Република Македонија да се приклучи на оваа група, да го искористи високото ниво на усогласеност кое што постои веќе со европското законодавство, за да го забрза овој процес и да може конечно да видиме некои резултати кои што ќе бидат обидливи. Колку се реални шанси дава влада на преличите по евроинтеграција, да можеме да почнеме? Видете, во моментот препораката за преговори е условена од реформите, односно од политичките реформи и од името. На првото мора да направи некој исчекор, бидејќи самата декларативно го вети, донесе план и доколку не се испорачаат реформи на тој план, тогаш не можеме да говориме ни за втората. Доколку испорачаме реформи кои што ќе бидат опипливи и видливи во однос на владењето на правото, департизацијата, ќе може да одземеме некои од аргументите на Република Грција во однос на состојбата во Република Македонија. Дополнително, самиот договор со Република Бугарија за добрососедство, колку и да го дискутиравме ние внатре, одзема и одстрани една пречка. Значи сега треба да се работи на останатите и веројатно сега е период на кампања и на избори во кои што се сите многу внимателни, меѓутоа мислиме дека оваа конференција ќе даде добри препораки за да од декември некаде под која ќе завршат изборите да може суштествено да се работи на овој прашање. Видите ли дека станате една пречка, нели зборуваме за Бугарија. Грција сепак останува она непремостливата. Меѓутоа, Кудзијас вчера во Њујорк излезе со еден позитивен став, рече дека до некаде работите може би се тргнати позитивно во однос секако дојдоа од учебници по историја. Видете, ние со земјите членки на Европската Унија со сите мора да работиме, особено во нашиот случај со Грција и со Бугарија со кои што ветивме дека ќе работиме. Ке опрашањето на името, ние знаеме дека Министерството на надворешни работи и претходно работеше на контакти помеѓу луѓето и овие мерки ќе мора да се продолжат, овие меки мерки на градење на доверба пред да може да се отвори посуштествено решавањето на името, меѓутоа секако е позитивен чекор изјавата на Кудзијас, нешто што не сме виделе подолг период. Како коментирате изјавата на Кудзијас во врска со формирањето на Македонско-грчката комисија? Дека камерите гледаат. Извинете. Видете, Македонско-грчката комисија е во моментот изјава која што треба да видиме дали е дел од мерките кои што владата ги спроведува, така да е многу рано да можеме да ја коментираме, многу повеќе не е јасно што ќе се случува со договорот за добрососедство барем во оваа фаза отколку со ова друго прашање.